Огромна сума за час паркирање ќе плаќаат сите што ќе сакаат своите возила да ги остават на затвореното паркиралиште Дом на градежници во центар. Наместо 50 денари како досега цената, веќе од 9-ти овој месец скока на 5 пати повисока, астрономски 250 денари за час. Од јавното предпријатие на центар ПОЦ велат дека одлуката ја донеле со цел да се реши проблемот со паркирањето и да им се овозможи на граѓаните побезбеден пристап до нивните станови. Ни покажа и петиција, а имале и бројни средби со представници на сите куќни совети. Тие предложиле итни мерки за решавање на проблемот. Свесни се дека ќе има бројни негодувања од граѓаните што не живеат таму за високата тарифа. Тврдат дека со неа нема да добијат, туку ќе изгубат пари. Тоа е толку мало паркиралиште, а во тој округ немате подземни гаражи за жителите. Имате само овие паркиралишта кои што се на Дом на градежници. Немаме друг начин на кој што можеме да ги заштитиме овие граѓани, а они да живеат нормално. Замислете да дојде пожарна и да не може да влезе. Тогаш повише ќе викаат медиумите или граѓаните, или пак да почине некој човек затоа што не може да дојде до зградата каде што е болниот човек. Покрај високата цена, во периодот од 7 до 17 часот, се редуцира бројот на часови за гостинската карта, таа ќе трае само 2 часа, а по 17 часот пак ќе може да се користи неограничено. А ќе се воведе и систем за препознавање на регистерски таблички, со цел да се елиминираат досегашните злоупотреби. Ќе се ограничи и пристапот на комбинјата за дотурна стока, со тоа што ќе им се овозможи бесплатен пристап од 5 до 7 часот наутро, а во спротивно ќе ја платјаат редовната цена. Немало можност паркиралиштето да се направи резидентно. Ако го направиме така, ќе направиме уште поголем хаос, бидејќи тоа е центарот на градот, срцето на градот, каде што доаѓаат се паркираат сите. А центарот на градот е административен центар и место каде што се случува сите настани. Со новата цена ова паркиралиште ќе рипне убедливо на прво место за најскапо паркирање. Во моментов најскапо е она кај хотелот Мериот, што чини 100 денари за час. Во план се да се надминат и други вакви критични точки. Од септември ќе имаат средби со граѓани за решавање на проблемот со паркиралиштето кај Зелено Пазарче.